Во услови кога платите на најголем број од вработените се мали, а трошоците постојано се зголемуваат, логична последица е посегнување по разноразни кредити, користење на дозволениот минус на кредитните картички и низа други спасоносни мерки за да се преброди одреден кризен период во домашниот буџет. Банките мудро допуштаат минус до две плати, правејќи на тој начин ситуација во која граѓаните практично имаат пари и кога немаат. А колку чинат тие пари, односно колку банката ќе им ги наплати со пресметување камата, малкумина знаат или водат сметка. Не знаат ниту дека за 6 месеци минусното салдо на тековните сметки, создадено од пречекорување на платите, се приближило до 100 милиони евра. Во ситуација кога речиси никој никому не позајмува пари, граѓаните, немајќи друг избор, се почесто посегнуваат по минусот на картичките. Овој начин на самофинансирање им е наједноставен, но истовремено и најскап. Еве конкретен доказ за пречекорувањето на салдото. Просечната камата во јуни изнесуваше 11,3%. Значи, искористените 10.000 денари си имаат своја цена, а таа изнесува 1.130 денари. Те се баш беше за тоа, за жената да изваде. Па за тоа и вадеме. Иначе, после дерат. Кредитот никој пат не е добро решение, за тоа што камате се скапи. А на кредитот за картички? По не, поизводливо. Ја така прашав банката и поизводливо е кредитна картичка. Па ја мислам 40% у Македонија се така, со кредити, а и 50%. Добри се, исплатливи се. Тие са кредити, картички кредитни, добри за даден момент, ако дојдеш некогаш у Шкрипец, на Зорзаман, за да можеш да идеш да земеш, да не одеш од еден до друг да се молеш, оти денеска никој не дава пари на заем. Банката дава, ама треба ние да бидеме поштени, па поштено да вратиме. За ваков вид на задолжување банките не се обезбедуваат со хипотека, ниту со жиранти, бидејќи ризикот им е пресметан, а работата профитабилна. Нормално и тука предност имаат буџетарите и сите кои имаат помалку или повеќе сигурни примања и не влегуваат во така наречените ризични категории. Слична е состојбата и во соседните држави, особено во оние со ниски просечни плати, како што се Србија, Бугарија и Црна Гора.